почитувани колеги, почитуван заменик министер, врз основа на членовите 150 и 151 став 2 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, на предлогот на закон за изменување и дополнување на Законот за социјална заштита по скратена постапка го поднесуваме следниот амандман. Членот 1 се менува и гласи: Во Законот за социјална заштита, Службен весник на Република Македонија, број 104/19, 146/19, 275/19, 302/20, 311/20, 163/21, 294/21 и 99/22, во член 60 став 1 се менува и гласи: Право на траен надоместок или има родител кој има дете со попреченост или родител кој имал дете со попреченост кое починало. Со овој амандман се предлага, со цел да му се овозможи на секој родител, независно дали имал дете со попреченост или е родител кој имал дете со попреченост кое починало, да го користи правото на траен надоместок. Поради фактот што функцијата родител на дете со попреченост е многу сложена и исцрпувачка работа, секој родител кој има дете со попреченост или родител кој имал дете со попреченост кое починало, подеднакво заслужува да оствари право на траен надоместок. Благодарам.